Започна проектот Отворени денови за земјоделството и ќе трае се до крајот на февруари. Надлежните на терен ќе ги учат земјоделците како да ја користат финансиската подршка за развој на земјоделството во руралните средини. Земјива ќе бидат посетени повеќе општини. Земјоделците ќе имаат можност да ги чујат сите поволности кои ги нудат програмите за финансирање во оваа гранка. А на средбите ќе се разговара и за проблемите со кои се соочуваат земјоделците. Според податоците, земјоделците се повеќе се интересираат за користење на ИПАРД средствата. Тоа се должи на измените направени во програмата. Затоа надлежните апелираат до сите они кои досега не аплицирале за овие пари, да ги чујат советите на стручните лица, кои ќе им помогнат полесно своите идеи да ги преточат во бизнес план, потребен за добивање на овие средства.